Jalak, da. Вака беше на 13 август 2001 година, денот кога е потпишан Охридскиот рамковен договор. А вака е денеска, 23 години подоцна, две паралелни одбележувања на договорот. Едно на Дуи, која сега е во опозиција, а друго на Вреди коалицијата, која сега е на власт. Едните се собра во клубот на пратеници, другите во Скопски хотел. За Вреди односот на Дуи кон Охридскиот договор е ист, дека си прават партиска забава. Рамковниот договор беше договор како ќе функционира државата, а не договор како ќе обстои на власт, постојано на власт на политичка партија. Треба да се вредно, мислам, карактеристично е за нив, кога беа власт, го девалвира рамковниот договор со концерти и други, мислам, организирања надвор од институциите. И овој пат, значи, кога институционално се прославува годишнината на рамковниот договор, тие пак истото го прават, значи, прават партиска прослава. Значи, ништо различно, како и секогаш, Дуи надвор од нормалните текови, од институционалните текови. На само неколку километри подалеку, врвот на Дуи заедно со другите партии од Европскиот фронт, но без видливо присуство на представници на меѓународната заедница, се собра на Свечена академија. Али Ахмети, кој од пред месеци половина е во опозиција, на 23 годишнината од подпишувањето на Охридскиот договор, излезе со порака за еднината. Македонците како нација можат да напредуваат само во добра комуникација, хармонија и однос со албанците. Во спротивно, ќе ги проголтаат србите, бугарите и грците. А ова не ви го кажувам само овде, им го кажав на сите политички представници на македонската заедница. Само со нас, со соработка и заеднички живот, можат да се ја зачуваат својата историја, својот национален идентитет, инаку им е судено да не постојат. Нецел час по настапот на Ахмети, новиот премиер на свечена седница во владата исто така прати порака, дека досега некој го злоупотребувал Охридскиот договор за своји цели. Треба да се биде реален и да се каже дека донесувањето на рамковниот договор во тоа време никој од страните подписнички не ги направи до крај среќни и задоволни, но сепак рамковниот договор го донесе тоа што во тој момент беше најпотребно и најбарано, а тоа е мирот. Од овој аспект мора да се разбере дека ова е заедничка татковина за сите и дека заедничкиот патриотизам единствено значи градење на живот под еден ист кров, на права, но и обврски, и борба за подобар живот под исто небо. Имаме исти заеднички проблеми и затоа треба заеднички да нудиме решение и да ги решаваме тие проблеми. Не можам да кажам дека сите придонесуваат можеби подеднакво во овој процес. Но вистинското прашање е зошто тоа е така и кои се мотивите. Многу долго одредени политички елити рамковниот договор, но етничките права воопшто како такви ги користат како прекривка за прикривање на своите лични и најчесто лукративни интереси. Пред точно 23 години во председателската резиденција на воднополитичките лидерите на земјата со посредство на меѓународната заедница го потпиша Охридскиот договор со кој се стави крај на неколку месечниот конфликт во земјата кој се закануваше да прерасне во граѓанска војна. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.